Аце со точка Котев и прашува колку се добри и здрави млеката во прав, конкретно оризово и соино. Генерално, Аце, соиното особено јас би го препорачал и го користам. Дали е во прав или како тетрапак, искрено не најдов некоја релевантна и научна студија која што вели дека можеби во прав не е добро. Така да, твој е изборот која опција ќе ја избереш. И за соиното, барем од мене имаш зелено светло, моето мислење е дека е супер опција. Од друга страна, оризовото млеко е исто така, не е страшно, но да си свесен дека со оризово млеко нема да внесеш воопшто протеин, што е голем недостаток, и количината на јаглехидрати е драстично поголема кај оризовото. Затоа, доколку прашуваш помеѓу оризово или сојно, јас дефинитивно би ти препорачал сојно млеко. А дали ќе биде во прав или тетрапак, тоа е твој избор. Јас би одбрал у секој случај тетрапак заради тоа што има поголема количина на протеин.